и минутите што следуваат ги посветуваме на здравје. Има многу интересен гостин овде во студиото со мене, Јосиф Дамјанов, председател на Асоцијација за рекреација и велнес. И со него ќе споделиме најава една за настан кој што првпат ќе се одржи во Македонија. Е многу интересен и верувам дека ќе ве поттикне да се пријавите сите кои што сакате да се грижите за собственото здравје. Јосиф, добро утро и добре ни дојде во Здраво Македонија. Добро ве најдов сите и фала за тоа што ете сте добри домакини што брзо потезно се договоривте, ме примивте во утринскава емисија. Така, уште на самиот почеток ќе те прашам како ти, како млад човек, се грижиш за собственото здравје? Па, види, прилично посветено, али не фанатично, затоа што у денешно време често луѓето знаат и да бидат доста фанатични во тоа и да секој оброк, секоја постапка во текот на денот ја осудат како нели здрава или нездрава, али тоа се според мене нездрави навики и однос со храната и со однесувањето во текот на денот и нарушува и ментално здравје, но од друга страна, посветеноста кон здрав и активен живот за мене значи да во текот на неделата да бидам 4 пати физички активен. Така. Без разлика што е тоа. Па да, види, Светска здравствена организација вели 150 минути. Е некој оптимум за ете да долгорочно да инвестираш во здравје и ментално и нели физичко. Исхраната генерално исто. Запазувам да ми е добра 3 до 4 оброци утекот на денот, изборот гледам да е нели да има разновидност, но и да пак ќе речам да но, и да не се казнуваш себе си, да, така не, да не, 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 сме, не, не, немам тој лош однос со храната, знаеш, прво тргам од точка што пред колку веќе се 14 години, јас лично имав проблем со вишок на килограми, значи со некои 20 на плюс и го знам процесот како изгледа да нели да се соочуваш со тоа и како да стигнеш до нели некоја до изглед и нели секојдневно чувствување и емоции кои што едноставно ти се прифатливи. Така да не фанатизам, но 150 минути активност, 3 до 4 оброци утекот на денот, пиење на доволно вода, интеракција со луѓе, затоа што и тоа е многу важно, да гледаш да не бидеш дел од токсична атмосфера и од влијание на луѓе. Да, социализацијата е исклучително важна. Апсолутно. И си носи последици доколку баш не ја слушав, да доктор Габриела Новотни. Аха. Пред некој ден зборуваше за Шилд, стратегија за долгорочно ментално здравје и за нели превенција од Алцхајмер деменција, а тоа е баш токму тоа дека треба да како се справуваш со стрес, нели да не бидеш изложен на токсична атмосфера, диета односно исхрана, физичка активност, интеракција со луѓе. Многу работи се вклучени во здрав живот, а никако сме научени само да зборуваме за вежбање, можеби и исхрана. Да, или тоа што мене ми е јака страна, знаеш, ако имам Absolut. Љубов кон вежбање и сум физички активен и само на тоа давам фокус, а се друго е, знаеш, како во другите аспекти на животот сум крш. Значи мора да има некој баланс. Така е. И сега рековме председател на Асоцијација за рекреација и велнес. Како настана оваа асоцијација? Кои се главните мотиви и цели? Која ви е целната група? Настана, види, јас сум доста инволвиран и со моите бизнеси во фитнес-велнес секторот и индустријата. И иницијативата беше после пандемијата затоа што увидовме дека не постои, знаеш, гласот на овој сектор, као да не постои. Први се затворија фитнес центрите и студијата, последни се отворија. Од друга страна фрустрира фактот што, знаеш, оваа индустрија и текако придонесува за генерациите да бидат поздрави, и текако придонесува за да го растоварува притисокот врз Фондо за здравство и здравствените системи, бидејќи создава, нели, долгорочно создава генерации и општество кое што ќе одложи болест,
и нема да биде товар на, на државата. И од друга страна, знаеш, беа затворени и не добија никаква помош. Кривицата беше на двете страни, затоа што по друга страна стандардите во, во фитнес и велнес секторов не се на, знаеш, на некои стандарди кои што ги гледаме на запад. Се уште се работи многу под радарот, сива економија, знаеш, не баш... не баш по, по, по услови кои што ги, нели, би требало да работиме и сето тоа правеше да едноставно си невидлив за системот. И рековме, оке, дајте да направиме, еве, да основаме една асоциација која што полека ќе ја крева свеста, значи ќе промовира мултисекторска соработка, ќе промовира здравје, ќе промовира физичка активност и достапност до секој граѓанин, ќе промовира подобри стандарди во, во индустријата и се разбира и даночни олеснувања. Затоа што во моментов, искрено, и тоа многу смета што, например, ДДВ во, во фитнес и велнес е 18%, ДДВ во, за здравствени услуги е 0%. Знаеш, и би требало, сакаме тоа да го... Да го промените. Да го промениме. Тешка е, мислам, тежак е патот, али во секој случај мора да се почне. Така. Да го најавиме форумот за кој што си денеска. Тука прв форум за здравје и фитнес во Македонија кој што ќе се одржи на 22 мај во Мериот. Што очекувате, што ќе се случува, кој ќе дојде? Па види, и лани имавме инаугуративен настан, така. Значи година дена е формално возраст на асоциацијата. Оваа година еве за првпат е форумот за здравје и фитнес. Имаме 8 говорници и гости, двајца седнали од Македонија. Александра Колев, докторот од кардиохирургот од Универзитетска клиника, Виолета Николов, она е гинеколог и акушерка, зборува за физичка активност и женско здравје. Имаме двајца од Србија, врвен, значи кондиционен тренер и, и хирург ортопед, кој што е и професор на факултет за физичка култура. Од Бугарија имаме девојка која што ќе зборува повеќе во делот на маркетинг, продажба, како наш фитнес центрите да постигнат подобри перформанси. И дигитализација се разбира, пошто каскаме многу со тоа. Бред, тој е на релација Софија-Лондон, он ќе зборува за неговата клиника и што он работи, значи он е, работи со рехабилитација на, на физички активни луѓе и со спортисти. Така да има, има поширок спектар на, на луѓе и Јана исто е заборавив од Чешка, она е председател на фитнес асоциација на Чешка и Чешка у моментов е броеден пример за како изгледа мултисекторска соработка. Значи зборуваме рекреација, образование, здравство. Така. И кое што би сакале да го пресликаме. Тоа е, тоа е најдобриот пример моментално во Европа. Какви искуства ќе споделите? Па ќе споделат сите говорници искуства нивни лични, затоа што целната група и луѓето кои што ќе присуствуваат на, на овој настан се генерално тренери, луѓе кои што нутриционисти, луѓе кои што менаџираат или се собственици на фитнес центри, на студија за групни активности, ентузијасти за физичка активност и здрав живот, кои што сакаат да дознаат повеќе. Има ли старосна граница, извинува, кај што ти се... Како? Старосна граница дали има? Може би некои од гледачите кои што во моментов не гледаат сакаат токму баш од овој форум да почнат да се грижат за собствено здраве. Минатата недела баш ни се јави па 70 годишен човек од Штип кој што има карате клуб и сака, знаеш, со својата сопруга и со сино да да присуствува, така да апсолутно нема возрастна граница. Колку е по нели разновидна и публиката, толку уште поголем е, да, придонесот. И знаеш, тоа вмрежување, разменување на искуства, на знаеш, ќе се случат со работки, може би, некој. И се надеваме дека ќе стане традиција. Тоа е, да, тоа е идејата. Да, посакувам да ви стане традиција и да имате преуспешен настан. Нема да ги поканиме гледачите кои што моментов не гледаат и сакаат да бидат дел од овој форум, каде да ви се обратат, каде да се пријават, имате ли одредена бројка на лица кои што треба да присуствува? Да, значи очекуваме некаде околу 200 учесници.
максимум 230, затоа што и капацитетот на салата е толку. Во хотел Мериот на 22 мај, кој што кажавме, од 10 до некаде 16 часот ќе биде настанот. Може да не најдат, значи, на нашите социјални канали, на нашата веб страна, може и онлайн да се купат картите, northmacedoniaactive.mk. Така ни е веб страната и таму ќе најдат и многу повеќе информации, нашите контакти ако имате дополнителни прашања. Така, што очекувате по завршувањето на настанот, освен да се склучат некакви со работки таму? Па види, очекувам поголема инволвираност на сите, знаеш, чинители во индустријава, затоа што некако убеден сум во тоа дека, знаеш, сите, дали се тоа, дали е фитнес центар, дали е студио, дали е тренер, некако секој си тера своја приказка и, знаеш, не може би не размислува на поголема слика и како може, ако се обединиме, да придонесеме во забрзување на работите во оваа индустрија и сектор. И генерално сме прилично мала земја, прилично, нели, сме економија во развој и сме држава во развој, тоа значи немаме моќ финансиска и економска, и работењето, нели, секој на своја страна и посебно, и као ја знам се и сум најдобар и другите, нели, не ме интересираат, не е паметна стратегија, е потешкиот пат. И таа соработка, и заедничкиот труд, и инволвираност, и придонес, е секојаш полесниот пат. Така. И верувам дека ќе се создаде полека критична маса на луѓе кои што ќе размислуваат на тој начин и ќе правиме промени. Така, Дамјан, тука некаде ќе се заблагодарам за гостувањето во Здраво Македонија, за сите совети и препораки што ги сподели со нашите гледачи, ќе ги поканим уште еднаш да дојдат на 22 мај во Мериот, да ви се обратат на социјалните мрежи и да имате увид за сите оние гости кои што ќе присуствуваат. Посакувам успешен настан. Благодарам се.